Бесар Дурмиши од движењето БЕСА беше избран за претседател на Советот на општина Тетово на денешната прва конститутивна седница. Предлогот беше усвоен со 16 гласа за, односно за него гласаа советниците од неговата партија, од ВМРО-ДПМНЕ, од Алијанса за Албанците и независните, додека останатите беа воздржани. Дурмиши истакна дека Советот ќе донесува одлуки за доброто на сите граѓани. Првично им посакувам добра работа на советниците што зема мандат за 4 години што не чекаат. Второ, тие советници што ме поддржува за да бидам претседател на Совет, им се заблагодарувам. Од сега не чекаат многу работи, имаме многу наследени проблеми, многу неволи што треба заедно да ги решиме еден по еден, по ред. Тука сме избирани од граѓаните и треба да работиме за нив. На денешната седница беа верифицирани мандатите на новите членови на Советот, пошто дадоа и свечена изјава. Беше усвоена и последната точка на дневниот ред, односно престанок на функцијата на член на Советот Пајтим Тачи од ДПА, кој доставил оставка во писмена форма како што навел од објективни причини. На следната седница ќе се именува нов советник од неговата партија. Веруваме дека од овој совет ќе излагат добри дебати кои ќе придонесуваат за доброто на граѓаните. Ние како Демократска унија за интеграција ќе бидеме гласот на граѓаните и секоја иницијатива и програма која е на интерес на граѓаните ќе биде поддржана. Сметам дека е богатство тоа што имаме повеќе советнички групи во советот и имаме разновиден совет. Тоа ќе биде добро и за граѓаните на Тетово и ќе придонесе во подобрување на многу решенија. Ние како совет треба да бидеме секогаш коректив на градоначалникот и на тоа што градоначалникот ќе го работи, да даваме предлози, но и каде што сметаме дека треба да кажеме наше мислење и наш критички осврт. Значи, ќе има подобрување во процедурата, бидејќи и претседателот на Советот и претседателот на општината се од иста партија. Но не треба да значи дека ние како независна листа сме, значи, секогаш ќе бидеме за секој предлог што ќе биде донесен од страна на Советот или од страна на општината. Ние секогаш, секоја точка ќе посебно, значи, ќе ја третираме и ќе гласаме само ако сметаме дека е за доброто на граѓаните. Пајтим Тачи што се повлече од листата и на негово место ќе дојде докторката Исние Весели. Седницата на Советот на општина Тетово беше пренесувана онлајн.